Лошите политики на власта секојдневно го земаат својот данок. Непродуктивните трошоци, како оној за барокната фасада на МЕПСО, наместо вложувања во електроенергетскиот систем, скапо ги чинеше илјадници наши сограѓани, кои повеќе дена, и тоа за време на новогодишните празници, останаа дома без струја, без вода и со завеани патишта. И додека владата на Никола Груевски, ВМРО-ДПМНЕ ја префрлуваа одговорноста од едно место на друго, формирајќи разни кризни штабови затоа што се најдоа затекнати од снегот среде зима, нашите сопартици од овој регион неуморно, рамо до рамо, беа со граѓаните и ја понудеа нашата помош. Денес, заедно со дел од нашите пратеници, раководството на СДСМ, сме овде во Охридско-Струшкиот регион, каде, впрочем, оваа ситуација беше најалармантна, да се видиме со граѓаните од Вевчани, Лабуништа и други помали места и да ја понудиме нашата поддршка. Во иднина и порачуваме, апелираме до власта да биде многу поажурна, многу поагилна, да ги предвидува овие работи, затоа што она што се случи тука е навистина нехумано. На граѓаните им посакуваме никогаш повеќе да не се случи ваква новогодишна ситуација, односно да не се случи ваква власт на која што спомениците, фасадите и панорамските тркала во Скопје и се поважни од граѓаните на Република Македонија.